Лидерот на ПЦР и коалиционен партнер на СДСМ Самка Ибраимовски на својот Facebook профил најави целосна ревизија на работата на невладината организација ХАМ од Делчево. Заканите на Ибраимовски доаѓаат само еден ден откако тој од премиерот Заев го побара ресорот труд и социјална политика. Прва моја заложба од утре ќе биде да расчистиме со невладината КАМ од Делчево како ги троши парите наменети за ромите. Невладината КАМ Делчево има добиено проекти на грбот на ромите над 850.000 евра. Каде се потрошени, сѐ мора да се каже. Се бара потекло на имот од институциите, финансиската полиција и обвинителството да се приклучи по службена должност. Ќе ти ги зирнеме и проектите во соработка со Министерството за труд и социјална политика. Напиша во неколку наврати Ибраимовски на својот Facebook профил. Од друга страна, во најавата за ревизија на проектите на КХАМ во Делчево гледаат директна закана кон Аксел Ахмедовски, долгогодишен правен застапник на невладината организација и претседател на Партијата за демократски просперитет на ромите. А во исто време сметам дека Facebook порталите не се начин за пазарење, за политичко пазарење за било која позиција, за било кое министерство во владата на Република Македонија. Начинот сигурно не е тој. Најверојатно постои кај него некоја повреда на суета, најверојатно е во некоја паника од покажаниот слаб резултат и во двата круга. Оттука сметам дека истите со некаде 300 или 400 гласа не се легитимни да бараат такво место кое што го бараат преку Facebook статусот. Инаку, невладината организација КХАМ постои 20 години и досега има реализирано над 70 проекти. Како организација во изминатите 20 години да се организираме, да работиме заедно во интерес на ромската заедница, да го подигнеме свеста, да го подобриме образовното ниво кај нив, за да можат истите да имаат поквалитетен живот, за да се интегрираат во општеството. Пред сѐ се фокусираме постојано ние на домувањето за како еден од горливите проблеми, меѓутоа образованието е наша основна цел. Вработувањето секако е поттик за нас. Овие три цели се во моментот доволно кои што можеме ние и сметаме дека можеме да ги носиме како терет. Ибраимовски и Ахмедовски беа сопартици во ПЦР, од каде Ахмедовски беше и поставен за министер без ресор задолжен за ромските прашања. По недоразбирањата помеѓу него и Ибраимовски на барање на ПЦР, тој беше сменет од министерската позиција, пошто формираше своја партија која е директна конкуренција на ПЦР.